од брегот на Атлантикот, младите македонски каратисти се вратија со 4 медали. Златото на Берат и 3 бронзи. Она на Маријан Стојменов во борба, на Поликсенија Јовановска во кати поединечно и на ката тимот на Македонија. Јас го донесе тој медал за прв пат за Македонија во 40 години постоење. Младите каратисти голем успех изминатиот викенд на Европското првенство во Португалија, откаде утринава се врати со 4 медали, од кои едно злато и 3 бронзи во кадетска и јуниорска конкуренција. Берат Јакупи го освои најсјајното одличие во Лисабон со 5 убедливи победи каратист Јуш Маркач, додека најслабкиот го извојува во финалето против домашниот надпреварувач. Ова е резултација Јовановска за постари јуниори до 21 година. Бронзен медал во борби до 61 килограм кај помладите јунури освои кучанчанецот Мартин Стојменов. Македонските јунури колекцијата медалија дополнија со уште една трета бронза, откако за третото место во кати се изборија сестрите близначки Маријана и Мишела Димовски, заедно во тројката со Искра Каракашовска. Медалот кој што има големо значење за мене, поради тоа што оваа година за последен пат настапив на Европско првенство за јуниори. Значи ги заокружив на преварувањата во јуниори како успешна година. Исто така ми е многу драго што јас го донесе тој медал за прв пат за Македонија. А со бронзиниот медал од Лисабон се врати и Мартин Стојменов во борби до 61 килограм, како и ката тимот во состав Мишела и Маријана Димовски и Искра Каракашовска. Четирите медали и двете пети места оние на Маријана Димовски и Фили Исич во конкуренција на 831 надпреварувач од 46 земји е уште една потврда за напредокот и квалитетот на нашите млади каратисти кои ги очекува уште долга спортска кариера и се надеваме уште многу медали. Браво за нашите каратисти, а ние повторно се гледаме со повеќе. Три бронзи е прилогот на карате репрезентацијата на Македонија од историското за земјава Европско првенство во Португалија за кадети, јуниори и јуниори до 21 година. За локати во поединечна конкуренција на Полексинија Јовановска од континенталните надпреварувања, а со бронзиниот медал од Лисабон се врати и Мартин Стојменов во борби до 61 килограм, како и ката тимот за надпреварувачи до 21 година во финалето со владувајќи го домашниот каратист. Овој резултат нормално дека не дојде